Добро, значи имав прилика денеска да му посакам добре дојде на ново избраниот градоначалник, на господинот Славчо Чедиев, да му посакам многу здравје, за да може да ги реализира сите свои замисли, сите свои идеи. Имав прилика да се обратам пред велешката јавност за последен пат како градоначалник, да ги изразам своите импресии за тоа што беше во изминатиот четиригодишен мандат и би се повторило и она што го кажав, значи, заминувам од оваа функција со полна душа, со чисто срце и со мирна совест дека со максимум напори се вложив за доброто на моите сограѓани, на мојот роден град. Се надевам дека и моите сограѓани тоа го препознаа и токму затоа уште еднаш би посакал многу успех на новоизбраниот градоначалник, на новиот состав на советот, убеден дека ќе продолжат уште подобро и уште побрзо да го прават Велес она што сите го посакуваме, а тоа е да биде центар на Македонија, не само географски центар, културен, туку индустриски, стопански и во секој смисол Велес да биде град кој што ќе биде посакуван за живеење. Уште еднаш многу честитки за изборот и желби за успешна работа на новиот градоначалник. Многу успех и многу Значи, денес ќе ја преземам функцијата градоначалник, значи, ова е мој прв официјален работен ден како градоначалник во општина Велес. Истовремено, морам да кажам, да го изразам задоволство дека се потврди она што го говоревме во претходниот период, дека општина Велес е една стабилна општина, општина Велес е, тоа лично јас го говорев, дека општина Велес е општина без долгови. Јас ветувам на граѓаните на општина Велес дека така ќе биде и по 4 години, по мојот четиригодишен мандат. Истовремено, она што го ветував на граѓаните, тоа е дека ќе работиме на локалниот економски развој, што е наш врвен приоритет во овој момент. Истовремено, за неполн месец дена ќе почнеме со она што го најавувавме, реконструкција, нов режим на сообраќај. Веќе во овој момент можете да видите дека се работи на десетина позиции во нашиот град. Тоа значи, тој интензитет на работење ќе го продолжиме и во наредниот период, согласно средствата со кои што ќе располагаме. Едноставно, како што кажав и во мојот завршен збор, помалку ќе зборуваме, а повеќе ќе работиме. Вие ќе бидете присутни како дел на сето она што ќе го сработи градоначалникот и општинската администрација во наредниот период. Нас не очекува интензивна работа, соработка со Владата на Република Македонија, за да ги реализираме оние 18 проекти што ги ветивме на граѓани во наредниот четиригодишен период, заедничка работа со Владата на Република Македонија. Истовремено, максимално ќе се обидам да ги искористам пратениците во составот на парламентот на Република Македонија за лобирање во интерес на градот Велес. Истовремено најавувам повторно дека ќе бидам градоначалник на сите граѓани на општина Велес, без разлика за кого го дале гласот на изминатите локални избори. Впрочем, тоа е и затоа постојат и избори. Секој да го даде гласот за оној кај што рачуна. Истовремено за мене е обврска. Повеќе од 18.000 гласови што ги добив во вториот круг на изборите е обврска да се реализира она што се вети пред граѓаните на општина Велес.